Најголемата античка цистерна во Република Македонија, тука во древниот град Црнче, изграден во средниот век, врз рановизантискиот кастел Маркови Кули, на Маркови Кули водно. Била, значи, урната и тука лежат тони и тони градежен материјал, шут, што треба да се извадат од тука. Да се подсетиме дека пред околу десетина години овај вертикален зид зема еден живот, така да и наша обврска е и да го обезбедиме, и да го конзервираме, и да го извадиме овој шут, и реконструираме овој извонреден објект.